Владата во август ќе започне со финализирање на преговарачката структура која ќе ги води преговорите со Европската унија, но дел од граѓанските организации велат дека не се запознаени со неа и оти таа доцни 8 месеци. Вице-премиерот за европски прашања Бојар Османи вчера пак изјави дека преговарачката структура е официализирана со незино објавување во Службен весник. Нормативното обработка на актите од страна на законодавството се разбира одзема неколку денови, па многу скоро е тој процес завршен на конечно објавување на актите со што структурите стануваат и официјални, за да можеме да седнеме и на официјални состаноци. Така да веќе контактите се воспоставуваат и со невладиниот сектор и со парламентот. Од Институт за демократија за Телма вела дека таква објава во Службен весник нема и оти тие како организација која го следи процесот на пристапување на земјава во Европската унија, ниту се информирани за преговарачката структура, ниту се консултирани за вклучување во тимовите. До ден денеска се уште за нас не се познати, не е позната преговарачката структура. Ние не можеме да развиеме препораки, анализи и слично во насока на преговарачката структура ако немаме официјален документ. Ние она што го направивме беше компаративна анализа како во регионот функционира структурата, меѓутоа за домашниот ситуација немаме документ во основа кој што би ги изградиле нашите препораки. Не сакаме да импровизираме. Трошановски вели дека уште минатата есен владата го почнала процесот и самата себе си се задолжила да ја донесе преговарачката структура, но граѓанскиот сектор ни тогаш не бил консултиран за тоа. Ние само иницијатива направивме, различни работилници имавме реакции, изјави и анализи каде што препорачуваме како е најдоброто и преговарачки модел да изгледа и како моделот на вклученост на граѓанските организации би требало да се вгради во него, но владата не, за жал не ги организираше овие консултации. Пред три недели владата информираше дека утврдила структурата и најави формирање на преговарачки тимови до октомври. Според неофицијални информации на Телма, документот на владата со преговарачката структура заглавил во секретаријатот за законодавство поради утврдени правни недоследности во него, чие отстранување го одложило неговото официализирање.